Зборови драги од мајчин јазик свој, милно ми паѓаат на душата кротка, како громови моќни од облаци лути, како бранови од морија нескротени, како сила лавовска и царска заповед. Зборови велики и јаки се тоа знам. Се целат кон човек немоќен и слаб. Мајчин ми е јазик на браќата пресвети, јазик македонски на македонскиот ми народ. Свет како неговите му создаватели мудри, што со корени долги ми срце зави широко, што очи мои уморни ми широко отвара. Историја наша крвава да видам, да научам. За минатото тешко и мачно на свој народ драг, сълза горка две од очи горешти да сронам, да пролеам, да слејам по лице жалостно. Времења се тоа стари, а рани свежи да ни заздрават, одбиваат неуморно. Неверник што татковина своја предава, народ свој што изневерил пакосно и клето. Туѓинец недобредојден на родна земја, како старец што фенер со себе носи, од сега народ му туѓ, протеран ќе е бос. По светот сега шетајќи пеш предавнику, ќе згрми тогаш плач народен очајнички, што небо и земја ќе ми процепи гневно. В земја држи си ја ти главата поразно, што туѓ јазик говориш со народот ти свој. Татковина моја ми е јазикот мајчин, на култура и традиција носител вешт. Негувај си јазик свој, негувај си дух твој. Мислите вредни за заточение не се, ами за одуста в книгата се истурат. Големи мотворби народни се тоа, што народот наш обичен не ја усмртил. Пишувањето и честото, длабоко и исцрпно размислување се голем дел од мојот живот. И затоа, сето време и енергија најчесто ги поминувам размислувајќи за нешто големо или нешто мало и неважно. Темата е скоро и нерелевантна, но постојаното редење на зборови, без никаква посебна цел, ме дефинира како личност. А, што е најважно, се чувствувам припатена од себе си. Секој збор има огромна важност и значење, а ги немав ниту полни 10 години, кога одлучив да го користам тоа сознание. Не беше вчера, кога се запрашав себе си, збунето и наивно. Како може